Од денес па во наредните неколку денови на сите вакцинални пунктови во регионот се очекува да пристигнат нови дози на вакцини. Само во Штип во текот на денешниот ден се добиени 600 дози од Файзеровите вакцини, па овде ќе се организира и вакцинација во две смени. Со доставата на поголема количина на вакцини се пуштени и дополнителен број на термини од Министерството за здравство, така да дневно имаме пуштени сега 250 термини и планирано да се работи во две смени, од 8 до 8. Од денеска стартуваат или? Од денес, да. Во Кочани веќе се трошат првите 700 дози на вакцини, а се очекува и нова пратка. Значи, вакцинацијата тече во континуитет по 50 на пациенти дневно. Имавме доза 700 вакцини имавме од Зенека. После тие добивме уште 250 дози од кинеската вакцина Синофарм. Најава за нови вакцини имаме, дека после мајот, од понеделник ќе добиеме нов контингент вакцини, од кои ќе бидат незнаени уште. Без проблеми се одвива вакцинацијата и во останатите општини од регионот. Вакцинацијата во општина Делчево иде одлично, интерес имаме многу. Првата тура на вакцини, околу 200, ја завршивме, а втората тура денеска, баш пред 10 минути разговарав со вакциналниот пункт, беа останати само 4 вакцини, се си извлекчени од флакончето и одма ги обавестуваме матичните доктори да ги обавестат заинтересираните да дојдат. Мислам дека има доста пријавени на таа интернет страница вакциналци на МК и очекуваме да се спрема неа се раководи мој термин. До сега во вакциналните пунктови во регионот се вакцинирани околу 2000 жители. Масовна вакцинација се очекува по празниците кога во Штип се отвара централниот вакцинален пункт каде дневно на 22 весна за вакцинација ќе се вакцинираат од 1500 до 2000 лица од источниот и југоисточниот регион на државата.